така натаму. Поразително е тоа што генерацијата Z е онаа која што најмногу се занимава со нарачување и купување на фалсификувани производи, што според мене не би требало да биде така, затоа што тие се толку едуцирани за тоа што значи производ кој што не повредува права од интелектуална сопственост, а што значи производ кој што е фалсификат, особено што во денешно време навистина се работи на подигнување на свеста од продажбата на фалсификувани производи. Но тие одбираат да купат фалсификат затоа што фалсификатот е подостапен и поевтин. И тоа е причината зошто големите брендови почнуваат да прават верзии на своите производи кои што се подостапни за потрошувачите. На таков начин фактички сметаат дека ќе се борат со продажбата на фалсификати. Високо развиените држави имаат воведено и онлайн мониторинг. Исто и поголемите платформи како Amazon, eBay имаат мониторинг за да се спречи, значи, таа трговија со фалсификувани производи.